Почнуваме веднаш и на почеток за веста што предмалку стигна. Според неофицијалните информации на Сител станува збор за голема полициска акција, во која е запленето големо количество дрога на еден од граничните премини. За прецизни информации, нашиот репортер од терен Иван Кузмановски. Иван, за какво количество дрога станува збор, кој тип и во кој дел на државата се случува полициската акција? Маријан, неверојатна количина, неверојатна бројка, над половина тонна марихуана попладнево се запленети на граничниот премин Ќафасан. Според оние неофицијални информации до кои што можев да дојдам, станува збор за камион со македонски таблички, управуван од македонски државјанин, кој што бил запрен на граничниот премин Ќафасан, бидејќи Министерството за внатрешни работи веќе имало информации дека во истиот камион се пренесува дрога. Бил извршен претрес, а во приколката, во посебно изработен бункер, биле пронајдени над 500 килограми на марихуана. Според оние мои неофицијални информации, во моментов на граничниот премин во теки истрага, инспекторите на Министерството за внатрешни работи работат на прибирање на докази кои што би помогнале во откривањето на лицата кои што се организатори на транспортот, со оглед на тоа дека во ова попладневна акција приведен е само возачот на камионот. Инаку пред 2 недели имаше издваков случај, македонски камион кој што превезувал над половина тонна марихуана беше запленет на границата со Унгарија, меѓутоа тогаш Министерството за внатрешни работи не ги коментираше овие информации. Останува да видиме, велат дека утре ќе излезат со подетални информации дали овие два случаи се поврзани. Како и да е, вечерашнава заплена е најголема заплена во историјата на Министерството за внатрешни работи, со оглед на тоа дека пред околу 6 години на Божиг во 2007 година на Блаце беше запленет камионот со 500 килограми на кокаин, случај за кој што на 14,5 години затвор е осудена Станислава Чочоровска Полетан. Попладнево на Ќафасан се запленети над половина тонна марихуана. Маријан. Благодарам Иван за овие истрпни информации. Ние очекуваме во 23 со попрецизни информации, ако не остануваме тогаш во текот на утрешниот ден.